Здружението на пензионери на Кочани по повод одбележувањето на Стара Нова година за своите членови организира другарска средба која ќе се одржи на 13 јануари во ресторанот Амор со почеток во 12 часот. Цената на менито изнесува 400 денари, а на свеченоста присутните ќе ги забавува музичка група. Од Кочанското здружение на пензионери истакнуваат дека заинтересираните билет може да набават во управата на здружението. Традиционално на средбата ќе бидат спроведени сите обичаи со делење паричка и целта е дружење на пензионерите по повод празниците. Инаку, по повод новогодишните и божиќните празници, Здружението на пензионери од Кочани ја реализираше акцијата за дарување на пакети за пензионери кои се социјално загрозени со ниски пензии. Паралелно со оваа активност, Комисијата за активност на жените при Кочанската пензионерска организација реализираше своја активност со посета на осамени и болни пензионерки, на кои им додели скромни подароци и им пружа лекарска помош на лице место во нивните домови. Со оваа активност од Комисијата за активност на жените сакаат да покажат дека не ги забораваат и пензионерите кои што се осамени и болни, при што при посетата извршија лекарски преглед и им ја дадоа потребната здравствена заштита.